Локалните медиуми во Северна Македонија се во сериозна опасност од целосно исчезнување. Во Пелагонискиот регион, кој во минатото важел за најголем медиумски центар по Скопје, денеска постои само една телевизија – битолската телевизија Тера. Стево Башуровски, 28 години, е новинар во Тера телевизија. Го прашавме со какви предизвици се соочува овој медиум. Предизвикот е да се бориме против дезинформациите, односно пред се нашата улога е да бидеме сервис на јавноста, да информираме за неа, за се она што е важно за јавноста да го слушни. Предизвик исто така е битката со лажните информации, со она што се случува на интернет просторот, особено на социјалните мрежи. Тоа што таму некој го прави, ние не можеме да го правиме, бидејќи подлежиме на законска регулатива. Ако интернетот и социјалните мрежи не се никако регулирани, ние како телевизија, односно како радиодифузери, сме регулирани, мора да постапуваме и согласно начелата на новинарството, меѓутоа и согласно етичките и моралните норми. Дами и господа, момци и девојки, добра вечер! Добро дојдавте во најновото 1591... Регулацијата на локалните медиуми е голем предизвик за главниот и одговорен уредник на локалното битолско радио 106-ка, Милан Ризванович. Од стартот, од самата регулација, како на еден начин локалните медиуми да се прокомати. Зошто? Затоа што вие сте еден вид осудени да работите на локален пазар. Значи, во моменти кога живееме во глобално село, велиме светот е глобално село, не, вие мора да го држите пазарот на вашиот град. И се замислете, ако ние сме ограничени на еден локален пазар, во нашиот случај само на Битола, значи вие сте апсолутно ограничени и во растот. А ако сте ограничени во добивање на поголем пазар, тогаш автоматски се ограничува и креативниот дел во работата. Односно, ограничени сте колку луѓе може да работите да ја прават програмата. Во Прилеп функционираат три локални радија, неколку веб портали и еден локален весник. Новинарката од Радио Пела Гордана Цветановска за Гласот на Америка вели дека најголем проблем за локалните медиуми се финансиите. Исклучиво е тешко во ова време да се обстане заради тоа што во еден традиционален локален медиум, ако зборуваме еве за радио, треба да има најмалку 20 вработени на полно работно време и практично најголемите трошоци се и за вработените, но без вработени, без новинари и техничари не може да обстои еден локален медиум. Сите овие причини се одразуваат на неатрактивноста на новинарската професија за младите. Цветановска вели дека најмладиот новинар во Прилеп има 36 години. Заради тоа што навистина локалните медиуми не можат да си дозволат дополнителна работна сила, од друга страна пак нема интерес заради тоа што знаат дека не се платени новинарите, а секој сака да биде новинар, бидејќи пак со социјалните мрежи буквално и сите граѓани мислат дека можат да бидат новинари. Воопшто нема интерес за ангажирање во локалните медиуми. Јас се надевам дека по најавата дека е можно државата да ги поддржи локалните медиуми со одредени мерки, ќе може на некој начин да ги привлечеме младите, заради тоа што и преку синдикатот на новинари, ние како дел од тој синдикат во Прилеп, побаравме дали може да има одредена мерка со тоа што ќе може, ако медиумот вработи млад новинар, да може државата барем дел од трошоците да ги покрие и на таков начин малку од малку да го облажиме тој проблем. Од самостојниот синдикат на новинари и медиумски работници, за Гласот на Америка велат дека од минатата година работат на поголем пакет на потенцијални измени на закони поврзани со медиумите, кои вклучуваат ослободување од данок, како и од придонеси за медиумските работници, кои ќе овозможи зголемување на нивните плати и поголема социјална и економска сигурност. Новинарот Башуровски пак не е голем оптимист дека тоа ќе го промени трендот. Ако си новинар 24/7, што би се рекло, а не си новинар од 7 до 15 часот и потоа да биде слободен, да не те бара никој на твојот телефон. Мислам дека
во оваа професија успеваат и сакат да работат, оние што навистина го сакат новинарството, сакат да информираат, сакат да откриваат работи, сакат да му кажат на јавноста се она што, бидејќи новинарството не е да кажеме дека ние денес заврна снег во Битола, па сите тоа го виделе. Треба да се направи нешто друго. Според регистарот на Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги, во Северна Македонија има 14 регионални и 14 локални телевизии. Просечниот број на вработени со редовен работен однос во сите регионални телевизии заедно изнесувал 79 лица, покажува анализата на Агенцијата за пазарот на аудио и аудиовизуелни медиумски услуги за 2023 година. 8 од телевизиите го намалиле бројот на вработени во однос на 2022 година, а само една телевизија го зголемила и тоа само за едно лице. Во локалните телевизии во 2022 година, вкупно 36 лица биле ангажирани со редовен работен однос, а во 2023 година таа бројка пораснала за 10, односно 46 вработени лица. Во Северна Македонија има 15 регионални и 38 локални радиостаници. Просечниот број на вработени во 2023 година во регионалните радиостаници кај сите заедно изнесувал 62 лица, што е за 14 лица повеќе споредбено со 2022 година. Во локалните радиостаници во 2023 година имало 70 вработени лица со статус на редовно вработени.